Добро утро и од мене. Во наредните половина час некаде ќе разговараме прво на една спортска тема, а потоа на една политичка тема. Имено во сферата на спортот го имаме Горан Миоски, каратист, кој што во 92 година го носеше македонското знаме на светското првенство во карате во Гранада. Деновиве се актуелни информациите или сите оние спортски збиднувања кои што носат настап на Олимписките игри пак. За тоа како е да се носи државното знаме, слушаме од господинот Миоски. Добро утро. Добро утро. Господине Миоски, како што напоменав, сега се зборува за Олимписките игри во Токио, меѓутоа истата таа 92 година и вие со знаме кое што значеше Република Македонија излеговте на светското првенство во карате. Ајде една мала ретроспектива ако направите од 92 година, да ги проживееме повторно оние моменти заедно со вас. Што се случуваше во Шпанија, во Гранада? Овака, 1992 година, значи тогаш во Шпанија, во градот Гранада, се одржа светско првенство во карате и македонската карате репрезентација учествуваше на тоа светско првенство. Јас бев дел од екипата која што настапи таму, покрај сите останати мои колеги Елвир Куртанович, Бошко Заборски, Орце Стојчевски, Лјупчо Петковски, Наум и да не ги редам и сите останати. Бехме таму на тоа светско првенство, тоа беше прв официјален настап на било која репрезентација од Република Македонија која што настапила на меѓународен надпрвар, па се погоди тоа да биде уште и светско првенство. Ние престигнавме таму. Се сеќавам, верувајте ми, емоциите се навистина големи и позитивни. Се сеќавам скоро на секој момент од настапот на светското првенство. Предходно учествувавме на конгрес на кој што бевме примени како земја членка во Светската карате федерација под име Република Македонија. Иако имаше противење од страна на Република Грција тогаш, меѓутоа сите останати земји изгласаа и не прифатија, земавме учество и тоа настапивме со името државно кое што имавме Република Македонија и со државното знаме на големо задоволство на сите нас. Овде морам да ја истакнам заложбата на целото раководство на тогашното председателство на Карате Сојузот на Македонија, кои што навистина вложија големи напори, ги искористија сите свои спортски конекции од предходно со останатите земји учеснички, со нивните раководства, за да бидеме изгласани и примени во членство на Светската карате федерација ВКФ тогаш. Така да, некаде околу тоа беше три дена предходно се држеше конгрес и после тоа нели учествувавме на светското првенство, учествувавме со машка екипа во борби, женска екипа во борби која што прва настапи и морам да го потенцирам резултатот кој што беше постигнат. Тогаш женската репрезентација на Република Македонија ја победи селекцијата на Соединетите Американски држави со 3:2. Така да, тоа е првиот официјален резултат исто така на една спортска селекција на Република Македонија. После тоа беше свеченото отварање и на тоа свечено отварање излеговме ние репрезентативците, имаше повторно некои негодување и така натаму, тоа само ни го зголеми адреналинот и јас на предлог на раководството од Карате Федерацијата, Карате Сојузот, тогаш на Македонија, на Чедо Саздовски, покојниот Димче Кичевски, кој што ни беше селектор, и бев нели прифатен од сите останати репрезентативци, ми ја дадоа таа чест да поносам македонското знаме на официјалното отварање на светското карате првенство. Да, значи одлуката помеѓу вас била донесена? Да, на предлог нели на селекторот Димче Кичевски, на Чедомир Саздовски и нормално сите колеги репрезентативци тоа го прифатија. Тука имаше, зошто дојде до тоа, да појаснам, имаше едно размислување на стратегија во настапите кои што ги имавме, при кои што селекторот
Кичевски, неколку од нас не сочува за наредните борби во настапот против чешката репрезентација. Меѓутоа се случи да едноставно, како да кажам, прв настап на светско првенство на некои од колегите и повлијае на резултатот, така да не добивме шанса во следното второ коло. И јас исто така заедно со некои од останатите колеги ради таа тактика кои што не практично не добивме шанса да настапиме во таа борба против Чечка и изборот беше да затоа бидам јас нели за носител на знамето. Да. Тука имаше и некои дополнителни влијанија од она што како што кажав, тоа беше еден период 92 година помладите можеби на тоа не се сеќаваат, меѓутоа во тој период беше многу тоа актуелно. Секаде целата сала ни ја излепија грците со пароли Македонија, година Грчка, на политички така на политички превирања. Изреагиравме на тоа онака чисто човечки, ги одстранивме тие надписи и имаше така некои да речем случувања и сето тоа придонесе да ете баш јас бидам за изборот затоа што може би во сето тоа се едноставно има желба да бидам носител и баш ми беше драго што бев избран за да бидам носител. Господине Милски, тоа време на тоа е посебна гордост и чест. Да, тоа време се случува и летните олимписки игри во Барселона. Се чувствуваше, бидејќи Гранада, Барселона, двата града во Шпанија, се чувствуваше ли можеби таа олимписка атмосфера и овде, во ново светско првенство, каде што бевте и вие во Гранада? Да. Да ви кажам дека да, имаше позитивни влијанија, особено затоа што Светската карате федерација уште од тогаш гаеше амбиции за да биде полноправен учесник на Олимписките игри и затоа имаше едно настојување да тие позитивни вибрации, да кажеме, од Барселона во Шпанија бидат пренесени на Гранада во Шпанија за да и каратето постане член на Олимпиското семејство, што може да го кажем, што може да заклучиме дека од тогаш па до денес еве помина доста време и конечно каратето за прв пат оваа година и учество на Олимписките игри во Токио. Кога е во прашање токму тоа носењето на знамето, годинава изборот е на таеквондистот Дејан Георгиевски, кој што ќе го носи македонското знаме на Олимписките игри во Токио. Каква порака би му испратиле вие од една страна, како професионален спортист кој што ја имал таа чест, на светско првенство, Дејан Георгиевски на Олимписки игри. Што е оно што може вие да му го пренесете? Вака да ви кажам. Навистина, тоа е една голема временска дистанца од тогаш па до сега. Меѓутоа, верувам дека и овој наш спортист од тајквондо спортот, кој што ќе има чест да го носи македонското знаме, е избран дека навистина и он ќе има прилика како мене да се сеќава дека бил ете да кажеме првиот македонски спортист кој што на Олимписки игри го носел македонското знаме. Честа е навистина голема. Не би можел нешто по конкретно како порака да му упатам, меѓутоа едноставно би му кажал да ужива во моментот затоа што ќе има со што да се горде во иднината. Так. Кога се однесува до самото учество на Олимписките игри, морам да истакнам дека покрај овој наш истакнат спортист во тајквондо спортот, дека и нашиот каратист Емил Павлов, кој што е европски првак два пати, пократен европски првак, кој што на оние олимписки, да кажам, европски игри освои исто така, мислам дека сребрен медал, дека ќе има шанса... Да, тоа е во трка за обезбедување на норма. Да обезбеди норма и он е најблиску до тоа да биде вториот македонски спортист кој што ќе учествува на овие Олимписки игри. Да, го споменавте Емил Павлов, покрај другите Берат Јакупи и останатите каратисти, нема да ми замерат, што
не можам да ги спомнам во емисијата моментов, не се сеќавам на нивните имиња, меѓутоа Емил Павлов и Берат ја купи како едни од најистакнатите каратисти во Македонија. Павлов е оној кој што е најблиско, рековте, до норма, а каратето од друга страна пак дебитира на токму на овие Олимписки игри во Токио, тоа во два сегмента. Што може да се очекува како популаризирање на самиот спорт и во однос на тоа какви се условите според вас денеска за каратето во Македонија, да го надоградуваме да биде редовен учесник, всушност редовен спорт од кој што ќе вадиме олимпијци на наследните Олимписки игри? Вака, прво морам да истакнам за пошироката јавност дека каратето како спорт не е еден од најуспешните, туку најуспешниот од независноста на Република Македонија. Внатре, во државата зборуваме, а во светски рамки... Па да, меѓутоа јас го земам во предвид меѓународното учество и бројот на меѓународни освоени медали и титули. Да. Од аспект на титулите на Берат Јакупи, на Елвир Куртановиќ, прво да го спомнеме, mm-hmm. кој што е првиот што освоил златен медал и постанал европски шампион од независноста на Република Македонија. Понатаму Емил Павлов, Мартин Несторовски, да не го заборавиме, освои сребрен медал на европските игри на кои што беа поканети сите спортови, плюс карате како спорт кој што требаше да настапи да се воведе нели на Олимписките игри во Токио. Така да мислам дека и самите услови и сето она што се применува оди во корист на сегашниот, да кажам, спорт, конкретно карате спорт. Иако јас одамна не се надпреварувам, нели, сепак науката и сознанијата, можностите за заеднички тренинзи со најдобрите светски репрезентации кои што ги има во моментов, самата, да речеме, организација на карате клубовите во Македонија, на сега карате федерацијата, исто така придонесува нели да имаме еден подобар резултат кој што може да се оствари на овие меѓународни големи надпреварувања. Сепак не е само тоа да се постигнат резултати во Република Македонија, туку задоволството е многу поголемо кога ќе се постигне меѓународен резултат. Добро, господине Миоски, ви благодарам на одвоеното време и на овој разговор во утренски брифинг. Ви благодарам и вам на можноста да искажам овие работи. Се слушаме во некоја наредна прилика.